Бајколенд. Аудио бајки. Малите добри дела. Во едно шарено село, меѓу ридови и цвеќиња, живееше едно мало зајаче по име Лина. Лина имаше најмеко крзно и најголемо срце. Едно утро, додека скокоткаше по патеката кон ливадата, Лина виде мала Желка како тешко ја влече својата куќичка. „Зошто си толку бавна денес?“ праша Лина љубопитно. „Се изгубив и ми е многу тешко сама“, воздивна Желката. Лина не размислуваше долго. Ја стави Желката нежно на мало дрвено лисче и полека ја туркаше до нејзиниот дом. Кога стигнаа, Желката се насмевна. „Ти благодарам, Лина, ми го разубави денот.“ Во тој миг, срцето на Лина засвете како мало сонце. Се чувствуваше топло и среќно. Подоцна истиот ден, Лина виде мало пиле кое паднало од гнездото. Без страв, таа повика други животинчиња. Заедно направија скаличка од гранчиња и му помогнаа на пилето да се врати кај мајка му. „Колку е убаво кога помагаме заедно“, извика верверичката. Лина тогаш разбра нешто важно. Кога ќе му помогнеш на некого, не стануваш помал, туку поголем во срцето. Од тој ден во селото сите знаеја: ако сакаш да се чувствуваш радосно, помогни некому, дури и со мала добра постапка. Поука. Помагањето на другите носи радост и на оној што прима помош, и на оној што дава. А Лина? Таа продолжи да скока низ селото со срце што секогаш светеше. Ако ти се допадна бајката, притисни лајк, шер и сабскрајб. Се гледаме во следната бајка.